Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Една од главните теми вечерва е најавата за воведување електронска лична карта за граѓаните на земјава, за што ќе разговарам со вице-премиерката задолжена за политики за добро владење Славица Грковска. Колку сме блиску или далеку од тоа граѓаните да добијат електронска лична карта? Ми е многу криво што сме пропуштиле сите овие години да го направиме првиот чекор, заради тоа што електронската лична карта представува основен клуч, основна алатка со помош на која може да се користат дигиталните услуги во едно општество. Колку време ќе биде потребно од оваа фаза во која што е сега Северна Македонија до имање функционално решение? The tendering process itself can be done within, let's say, something like half a year or so. But in the total run, I believe that it's doable within something like 2 years. So by the end of, let's say, 2024, I believe you have a fully functional EID in your hands. Вице-премиерката Грковска ќе ја прашаме и за промените во така наречениот балансер, која алатка што треба да помага за почитување на принципот за соодветна и правична застапеност при вработувањето во јавниот сектор. А неизбежно е и прашањето за наводите дека се уште актуелниот министер за локална самоуправа Горан Милевски ангажирал своји блиски како хонорарни соработници на проект финансиран од швајцарската влада. Реклами па разговорот со Грковска. Вие сте со 360 степени. Најавите за воведување електронска лична карта за граѓаните на земјава оваа седмица добија нова динамика. Тимот од Естонскиот центар за меѓународен развој, кој помага на владата во областите на дигитализација и управување, имаше прва средба со членовите на Националниот совет за дигитална трансформација, на која една од темите била токму воведувањето електронска лична карта. Естонија е лидер во дигитализација на услугите во светски рамки. Во студиото е вице-премиерката Славица Грковска. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добре најдов. Вие сте и председател на Националниот совет за дигитална трансформација на општеството. Да. Колку сме блиску или далеку од тоа граѓаните да добијат електронска лична карта? Како вовет, а инаку ќе разговараме, се разбира, подробно на темата. За жал сме на самиот почеток, во текот на подготовките, би рекла, и мене ми е многу криво што сме пропуштиле сите овие години да го направиме првиот чекор, заради тоа што електронската лична карта представува основен клуч, основна алатка со помош на која може да се користат дигиталните услуги во едно општество. Така да незамисливо е да зборуваме за дигитална трансформација на општеството без да имаме основната алатка за тоа од една страна, а од друга страна истовремено да не достига законско решение во областа на архивското работење, кое што ќе овозможува депонирање на дигиталните документи. Така да сега сме во една ситуација во која што во недостаток на електронска лична карта ги користиме можностите на нашите акаунти во Управата за јавни приходи, со помош на кои имаме пристап до електронските услуги кои што до сега владата ги има и министерствата ги имаат направено дигитално. Меѓутоа, со оглед на тоа што не достига тој дел во Законот за архивско работење, наместо да ги направиме транспарентни и поефикасни институциите, ги успоруваме уште повеќе. Тоа е еден привид на дигитализација. Да, факт е дека тука и таму има некакви елементи, ама некако како привид е тоа. Тоа е само еден дел во ситуација кога не достига основната алатка, да има нешто што ќе помага дигитално да се користат одредени услуги кои што државата ги нуди, кои што министерствата преку своите услуги, електронски услуги ги дава на граѓаните. Реков дека новој пат владата се консултира со тим експерти од Естонија, од кој еден вечер преку видео врска од Талин ќе го имаме и во оваа емисија. Станува збор за Раул Каидро, експерт во областа на дигитален идентитет, основач и извршен директор на компанијата Раул Волтер, кој има богато искуство во оваа област за себе. Добро вечер и добре дојде за господинот Каидро, кој што туку се врати од Скопје
За Талин и веднаш првото прашање, истото како и за вице-премиерката, имајќи го предвид искуството од досегашните посети и средби во Северна Македонија, колку граѓаните на оваа земја се близко или далеко од тоа во рацете да држат електронска лична карта? Thank you for having me, and good evening. Actually, when you think about the rest of the world, you have a rather nice advantage compared to most of the countries, because from the Yugoslav age, you have the national identity code already in place, the one that is assigned on birth and stays you also after death. So therefore, I think the first component, which is most hardest to implement, is already in place. So therefore, I think you are in the best position at the moment. And you have been, of course, for a while. I think it's time now to put that in use and turn that into proper electronic usage for that matter. Од ваше искуство, колку време ќе биде потребно од оваа фаза во која што е сега Северна Македонија до имање функционално решение во смисла на постојање на електронска лична карта? Well, technically, as your current EID tender, actually ID card tender is already, or contract is already out, and there has to be a new one. I believe that the tendering process itself can be done within, let's say, something like half a year or so. There comes the contractual kind of negotiations with potential suppliers. But in the total run, I believe that it's doable within something like 2 years. So by the end of, let's say, 2024, I believe you have a fully functional EID in your hands. I don't think that it will be distributed to the whole nation at once, but by that time, the first cards shall be issued containing the electronic functionality. Грковска, овој не е толку долг период. Не, воопшто не. Не, воопшто не. Имајќи предвид дека ние веќе почнавме со подготовките, со разговорите. Најголемиот дел во целиот овој процес представува правната подготовка на целиот овој процес, не само за електронска лична карта, него и за дигитална трансформација на општеството. Јас сум многу среќна дека ќе го имаме господинот Раул како експерт кој што ќе не води во овој процес, затоа што е факт дека ние немаме експерти од таков калибар како што е господинот Раул во југоисточна Европа, би рекла и дури и пошироко, да ни укаже на измените во целиот процес кој што треба да ги направиме, на измените во законската регулатива, меѓутоа паралелно да водиме сметки на тоа какви технички спецификации би требало да имаме во тендерот, за кој што би требало да биде објавен во делот за електронска лична карта, меѓутоа и останатите документи за граѓаните. Пред вас да ве прашам, сакам да го прашам господинот Каидро, дали гледа јасна политичка волја кај владата во Скопје за спроведување на оваа, јас слободно ќе кажем, радикална промена? Yes, I do. And I'm really happy about it. I have been searching for a country that has so much political kind of drive behind the digitalization that actually leads to some practical implementations and not just creating papers, assessments, analysis, etc. But here we can see that there is, on the highest level of up to the Prime Minister, there is a strong political support and strong will to digitalize and to make things better for every resident of North Macedonia. And I'm really happy about it. I'm really anxious to give my best try to see how it actually ends up for the benefit for everyone. Ќе ве искористиме да ве прашаме и како граѓанин на Естонија, може ли да ни кажете каде се и колку често ја користите вашата електронска лична карта? Well, that's a little bit complicated question. As a natural person, as a normal civilian for that matter, I don't really talk to the government that much, to be honest. The normal person talks something like 2 times per year. But at the same time, there are a huge number of private services who actually can
use the same or start using the same authentication and digital signature methods. So, for instance, I authenticate to the bank every single day, probably more than once a day. As an entrepreneur, I also do my taxes, I also file my reports, I sign pretty much every contract in Estonia has been signed digitally. And there is a funny story actually about it, is that if somebody in Estonia comes to me with a document that has not been signed digitally, and they would like me to sign it on paper, that probably means that there is something wrong with it. Either they would like to change the content or the date or the signatories, whatever. There has to be something wrong with it. So this kind of dependence on the EID and dependence on the quality and the assurance is so high that we have become to trust it and use it more than just once every day, but more like several times per day. Вие во Естонија и гласате дигитално? Yes, we do. That was one of the kind of killer apps. We had two very specific operations. The one is tax return that a natural person has to file in each year, and that has to be authenticated and signed digitally using the EID. And the second one, of course, is the elections. Both received a huge number of users, and the numbers have been growing ever since. And it's rather logical, to be honest. In terms of the electronic voting, the fun fact is that the average age in Estonia for the electronic voter is 64, by the way. And that comes from the fact that elderly people actually value their time a little bit more, and they don't waste their time going to the polling stations, but instead, as the youngsters, they haven't ever seen the polling station, so they would like to go and see the actual ballot and post their votes over there. So in these terms, it's very, very normal and common in every age group to use the EIDs for pretty much every use case you can find which requires authentication and digital signing. И само уште едно прашање. Дали ова е исто така вредна алатка во борбата против корупцијата? Absolutely. Digitalization as a whole is definitely one of those things that will make corruption a little bit more difficult. Just as an example I described earlier about the digitally signed documents, there is no way to forge them. There is no way to turn back lock on a document that has been signed digitally. So, and on the other hand, when we start this whole digitalization process, there is no need for different kinds of certificates from the government. Let's say a birth certificate, which, as far as I know, is in your case valid only for 6 months, and you probably need it more than once a year. And therefore, these kind of documents cease to exist. These kind of business models, these kind of money machines, they cease to exist. And therefore, I believe that corruption is definitely more difficult. But of course, as life, corruption always will find a way. But on the other hand, I think it's more difficult to achieve because of those security mechanisms that shall be enabled by the digitalization process as such, by the requirements to authenticate, by the digital signing of every transaction there is going to be. And when we talk about different registries, different data sets, different operations and use cases within the, let's say, this kind of e-governance system, in these cases, it's no longer possible to change any values. It's no longer possible to, let's say, create a university diploma out of nothing. So therefore, there has to be a name behind it. There always will be some sort of evidence to check if this record was actually there before and what was actually the basis of that particular operation. So therefore, I believe it's pretty darn difficult to run the corruptive operations after the full digitalization has happened in a country.
So yes, it will be a very, very good and very effective tool to fight corruption. Господине Каидро, ви благодарам за учеството во 360 степени. Thank you for having me. Вице-премиерке Грковска, кога сме кај корупцијата, почнувате да чувствувате пречкиеве од некои места во политичкиот систем против оваа промена? Па видете, објективно, никој нема отворено да ви кажа дека е против. Сите ќе ви кажат дека е тоа одлична идеја, меѓутоа успорувањето на процесот практички од оние кои што треба да го имплементираат е знак дека нема толку многу голема желба побрзо да се оди. Самиот факт... Оти предпоставката е дека ако се воведе електронска лична карта, а понатаму ако се дигитализираат едно чудо други услуги врз основа на постоењето на дигитален идентитет на граѓаните, тогаш многу коруптивни јазли ќе отпаднат практично. Голем дел од ризикот за корупција кој што сега постои ќе го снема. Апсолутно. Апсолутно сте во право и затоа и смитам дека и претпоставувам дека тие што имаат интерес сега од тоа ќе би биле против. Да, меѓутоа тоа нас не би требало да не обесхрабрува, туку напротив. Меѓутоа мислам дека една од причините зашто ова до сега не е направено, заради тоа што ние, например, за воведување на електронска лична карта зборувавме прв пат 2005 година, кога ја усвоивме во парламентот стратегијата за ИКТ стратегијата за Република Македонија тогаш. Меѓутоа од тој момент во имплементацијата на таа стратегија не се случи ништо. И зборуваме на два пати за документ менеджмент систем, на кој што на два пати беше финансиран од страна на државата, меѓутоа прогрес во тој дел исто така нема. Зошто што сега значи да веруваме... документ менеджмент систем? Добро. Документ менеджмент систем станува збор за електронскиот пат на документите, врзани со електронски подпис и електронски печат од страна на институциите, меѓутоа во тој сегмент ќе биде лесно видливо. Прво, првиот момент кога документот влегува преку електронската архива документот и каков е неговиот пат во зависност од тоа кој треба да го процесуира предметот кој што е поднесен. Тука не може да манипулирате со датата на архивирање. Не може да речете го заборавив предметот во ФИОК. Не може да сокриете ако некој го задржи премногу долго, заради тоа што ќе биде многу видливо ако е предаден предметот, кај кого е предаден и колку долго го држи и дали е реално времето за... Придобивките, мислам дека е неспорно дека се големи пред се за граѓаните, но ако досега и покрај изразена волја и со одлуки на парламент ништо не се случило, зошто да веруваме дека овој пат ќе биде различно? Да, меѓутоа овој пат политичката волја и определба во владата е многу јасна и активностите што ги превземаме во овој правец се многу конкретни. За разлика од претходно. Ние до сега имавме неколку министри за информатичко општество, меѓутоа за жал ваквото прашање не е покренато. И јас не сакам ниту да губам време, ниту енергија да размислувам зошто во суштина е тоа така. Заради тоа што сметам дека секој оној што го водел министерството би требало да знае дека електронската лична карта е алатка за основна алатка за да може да се користат дигиталните услуги. Прашањето е меѓуресорско, секако не може, тоа не е прашање на еден ресор, но вие сега ги координирате активностите? Да. Добро. Кога ќе ги видиме првите практични чекори? Кога можеме да ги очекуваме? Па ние чекорите веќе ги правиме во целиот овој период, затоа што како што кажав, потребни се одредени планирања за тоа што треба претходно да се подготви. Има неколку сегменти во овој дел. Кога станува збор за дигитална трансформација на општеството, тоа е прилично сложен процес. Не е тоа политички процес, тоа сакам да го нагласам. Тоа е општествен процес. И тука не е тоа обврска само на една политичка гарнитура, него ќе биде процес долготраен и на наредни политички гарнитури, на наредни влади, меѓутоа не само на влада, туку на локално ниво, во бизнес заедницата, во општеството генерално. И затоа го направивме Националниот совет за дигитална трансформација на општеството, затоа што
Таму ги имаме сите стейкхолдери кои треба да учествуваат во овој процес. И стопанските комори, министрите од владата, ЗЕЛС, представници од опозицијата, представени преку двете парламентарни комисии за финансирање и буџети за транспорт и врски, кои се исто така важен дел во овој процес, представници на универзитетот, Агенцијата за електронски комуникации, значи сите оние кои што представуваат еден пазл во целиот, во севкупниот процес на оваа трансформација. Што е првиот следен конкретен чекор? Првиот има неколку паралелни, да кажам. Едниот дел овие подготовките со кои што со помош на естонските партнери треба да почнеме прво да ги добиеме сите чекори потребни за претходно за подготовка за распишување на тендерот, значи тоа треба да предстои една техничка спецификација од нивна страна, меѓутоа претходно треба да го обезбедиме сите информации што им се потребни, а од друга страна треба да знаеме што е тоа што треба да го измениме во законите за да го подготвиме ваквото имплементирање. Тоа е едниот сегмент. Вториот сегмент веќе постои работна група на мое инсистирање за подготовка на закон за архивирање, и тоа мора наитно да го направиме, за да го обезбедиме дигиталното депонирање на документите и да возможиме и на оние институции кои што веќе дигитално ги разминуваат документите да можат да ги депонираат и така да ги направиме поефикасни. И третиот дел за кој што веќе имаме подготовки направено е тоа што јас би сакала за некоја година да се постигне, бидејќи е голем процес и не може наеднаш, е да обезбедиме јавно објавување на информациите и на документите, значи зборуваме за Open Data, зборуваме за Document Register систем, значи на сите информации, на сите документи, освен оние кои што се класифицирани или пак ги загрозуваат личните податоци. Според ваша проценка, од овој момент до објавување на тендер, колку време има? Јас верувам на проценката на господинот Раул, он е експертот во оваа сфера. 6 месеци оптималното време да заврши тендерот. А колку време би требало за подготовка на техничката спецификација, јас очекувам тоа да биде многу брзо, имајќи го предвид искуството на господинот Раул во овој сегмент, затоа што ова не е прва негова активност и експертиза за електронска лична карта. Практично зборува за процес во кој што од моментот на распишување на тендер до полно функционален систем за електронска лична карта би биле потребни околу 2 години. Што навистина не е воопшто долго. Но е период што го надминува мандатот на оваа влада. Може тоа да ве обесхрабрува? Може тоа да ја намали политичката волја кај раководството на владата? Не воопшто, заради тоа што ова е тоа што е во интерес на државата. И јас очекувам, со оглед на тоа што ние разговаравме, јас разговарав со представници на опозицијата и благодарение на нивната согласност се членови на Националниот совет за дигитална трансформација на општеството, кај нив исто така има политичка волја дека ова се неминовни процеси кои што мора да се случат во државата, затоа што би рекла дека е срамота Северна Македонија да биде назад во овој сегмент, кога има многу други држави кои што прилично брзо и отидоа напред во овој процес. Од една страна, сакам да кажам дека го гледам ова, јас сигурно што е кајки да гледам на позитивната страна на работите, го гледам ова како позитивна можност. Тоа што не сме имале до сега ни става во позиција да имаме една модерна електронска лична карта, која што ќе подразбира не само пластиката што ја покажавте на лакон, меѓутоа паралелно со софтверско решение за така наречена Smart ID. Паралелно за кое што ќе биде на телефон, меѓутоа таа е сепак врзана со пластиката, која што ќе биде функционална, ваквиот паралелен систем е функционален за
помладите генерации, за бизнес секторот кој е веќе доволно дигитално описменет, околу според статистиката никоја 88% имаме дигитална описменетост на младите и на бизнес секторот, кои што многу често ќе ја користат во смисла на користење на бизнес услугите, на банкарските услуги и така натаму, се што е до сега достапно како дигитална услуга. За оној другиот дел од населението кој што се уште не се чувствува комфорен, електронската лична карта ќе може да се ја користат исто како и сегашната лична карта, физички документ, се додека не се охрабрат да го активираат сертификатот, да ги активираат сертификатите и да ги користат електронските услуги. Добро. Тоа што сега зборуваме дека има тука и таму по некакви елементи на дигитализација, претпоставам ќе треба да отпаднат, така, бидејќи нема да бидат компатибилни со ова што сега го превземате како процес. Бидејќи еве на пример се најавува уверение за државјанство во електронска форма од 1 јануари, да речеме. Тоа ќе остане како дел од овој систем или ќе треба да отпадне? Електронските услуги се разбира дека нема да отпаднат, заради тоа што веќе се имплементирани еден добар дел, околу 180, не ме држете за збор. И тоа ќе биде компатибилно со ова што сега го правите? Ние ќе мора, и да бидем искрена, тоа е тој дел што ме плаши околу комплицираноста на употребата, заради тоа што ние сега имаме пристап, како што реков, благодарение на акаунтот во УЈП. Меѓутоа, за во катастар користиме друг акаунт. Електронската лична карта практички нас ќе ни обезбеди само со личната карта да имаме пристап до сите електронски услуги. Како ќе го надминеме постоењето на различни акаунти, да биде врзано само со личната карта, електронската лична карта, тоа ќе оставам на експертите, затоа што навистина ќе најдеме модел како тоа да се изменаџира. Се знае барем во прва фаза колку ќе чини воведувањето на електронската лична карта? Треба прво да се договориме за моделот, па потоа да се направат пресметките. Не знам дали има уште нешто на оваа тема што мислите дека е важно да го кажеме пред да поминеме на други некакви прашања поврзани со тоа што вие го работите, или сепак да оставиме времето да видиме како ќе ги носи чекорите кои што ќе следуваат? Па добро, јас само сакам да додадам дека се радувам што го правиме овој чекор, заради тоа што ова неминовно ќе доведе до намалување на корупцијата. Апсолутно се согласувам со изјавите на господинот Раул, заради тоа што намалувањето на физичкиот контакт при давањето на услугите на граѓаните неминовно ја намалува можноста за корупција и за нудење на мито и за примање на мито, неминовно води кон потранспарентно и поефикасно работење на институциите и на крај неминовно води се тоа кон менување на мајндсетот, на начинот на кој што ние функционираме денеска, на начинот на кој што го имаме односот спрема работните обврски, на начинот на кој што во суштина јавната администрација гледа на тоа, туку едноставно ќе биде фокусирана вистински како сервис на граѓаните. Храбро, визионерски, авангардно звучи ова, да видиме дали и како ќе се спроведе. Јас сум многу одлучна да се спроведе. Политичката поддршка постои и од премиерот, и од министрите кои што се дел од овој процес, од Министерството за внатрешни работи, кој што во суштина е носител, би требало да биде носител на целиот процес, на објава на тендерот, на изработката на електронската лична карта и на документите, заради тоа што тоа е матичното министерство каде што се случува целиот овој процес. Реков на почетокот ќе сакам најмалку уште за две теми да зборуваме. Едната е поврзана со промените во така наречениот балансер, втората е со некои случувања во Министерството за локална самоуправа под Горан Милевски. Прво за балансерот. Дали сте согласни со пристапот на Министерот за информатичко општество и администрација за корекции на бројките во балансерот според вкупно попишаното население на пописот минатата година, а не според резидентното население? Знаете за реакциите, свесни сте. Да.
веднаш да кажам дека сум во најблага рака кажано загрижена за ваквиот потек, кој што е прилично волунтаристички и кој што не се заснува на тоа што не само што експертите го укажуваат, туку не се заснува ниту на законската регулатива, ниту пак на меѓународните стандарди. Дали во влада сте зборували за ова? Не сме разговарали, очекувам да разговараме за тоа. И јас сум голем противник на тоа да бираме што ќе почитуваме. Значи, ние немаме право, не само како граѓани, уште повеќе како политичари, немаме право да бираме што ќе почитуваме од законите или од уставот, а што нема да почитуваме. Значи, ние не можеме да се водиме во нашите постапки како политичари од нашата партиска политичка припадност, од некакви договори, а не од она што се вика законска норматива која важи во државата. Не знам какви ќе бидат потезите на министерот за информатичко општество во овој сегмент. Очекувам да ги почитува укажувањата и на директорот на Заводот за статистика, меѓутоа и на другите експерти, дека е ова спротивно на закон. Веќе до мене стигаат одредени информации и поднесоци за тоа, за одредени состојби како оваа постапка има влијание во нашиот систем и откако ќе ги анализирам сите ќе постапам согласно моите надлежности. Во која смисла стигнуваат? Може да откриете малку повеќе детали? Па, не знам дали би било добро да откријам сега, меѓутоа ќе напоменам само еден мал сегмент да имаме предвид, дека, например, платите на градоначалниците и во општинските совети, на доместоците во општинските совети се некако врзани за бројката на население во општината и сега нормално дилемата е дали се зима бројката во општината на резидентно или нерезидентно население, меѓутоа има и други реакции од друг тип за кои што не би сакала сега да зборувам. Пак ќе кажам, ќе ги анализираме сите и ќе поставиме согласно. Принципот на соодветна и правична застапеност кој што произлезе од Охридскиот договор и сега е еден од темелните принципи во уставот, неспорно беше важен во стабилизирањето на државата од 2001 година до сега, но се повеќе слушаме за злоупотреби, за жал на принципот за тоа дека една иста личност на еден исти конкурс се декларира себе си еднаш како албанец, втор пат како македонец, трет пат како ром и така натаму, бидејќи навистина етничката припадност е нешто што е врзано за само детемирањето на личноста, така што веројатно има и други прашања кои што ќе треба да се решаваат во општеството, а поврзани со овој принцип кој што неспорно во еден период одигра важна улога. Јас се согласувам дека во еден период, особено после Охридскиот рамковен договор, одигра една важна улога за обезбедување на правична застапеност и практички за давање на можност која што беше на маргините е интегрирана во јавниот сектор. На оние кои што практички до тогаш ја немале од одредени причини да ја добијат можноста да бидат вработени во јавната администрација. Меѓутоа, како поминува времето, очигледно, како се зголемуваат злоупотребите на балансирот, очигледно дека тој веќе има завршено својата улога, ова го кажувам според моje мислење, и дека треба да се најде модел кој што повеќе ќе одговара на сегашните околности. Кој што повеќе води сметка за квалитетот? За квалитетот, токму тоа сакав да го кажам, имајќи предвид дека сме сега во една фаза кога професионализмот во јавната администрација и квалитетот во јавната администрација треба да преврне многу повеќе визави останатите модели, заради тоа што го почнуваме процесот за преговори во Европската унија, скенингот ќе ги покаже сите слабости и ние едноставно ќе мора да превземаме мерки кои ќе бидат болни за општеството, заради тоа што скенингот ќе биде многу брутално реален. Никој нас нема да не штеди во овој процес, никој нема да не праша од кои причини е тоа вака или така, од кои причини ние ги изгубивме добрите работници во администрацијата, заради тоа што сите години наназад не се направи систем со кој што ќе се овозможи унапредување и наградување на добрите работници во администрацијата. И од причина што тоа што се во истиот кош
со оние кои што не се толку многу заинтересирани да дават дополнителен напор и професионално да се однесуваат, решаваат да напуштат јавната администрација и тоа е еден прилично голем процес кој што за нас треба да е загрижувачки, затоа што во други држави добрите студенти се дел од јавната администрација, затоа што системот во државата мора да функционира на најдобар можен начин во интерес на граѓаните. Случај Горан Милевски. Штото го даде оставка, а во неделите предходно во јавноста се појавија информации за тоа дека на проект финансиран од швајцарската влада хонорарно ангажирал своји блиски, што роднини, што нивни блиски, што своји партиски другари. Вие му се обративте, му побаравте информација, добивте возвратно одговор. Не бевте задоволни од одговорот, повторно му се обративте, дали добивте повтор пат одговор? Не, се уште е рано. Очекувам да одговори заради тоа што во Што не достигаше во првиот одговор? Ние тоа што го бараме, она што не достигаше од првото барање во одговорот што го добивме, а тоа под кои критериуми и во која постапка се е направен изборот на тие лица, што е важно за целиот процес и за тоа што ние сме одговорни како кабинет да го следиме во смисла на исполнување на етичкиот кодекс. Добро, сега бидејќи тој практично заминува, како се вели, де јуре се уште е министер, додека тоа не го констатира собранието, оставката него не ја констатира собранието, но што би била последицата, дури и да утврдите дека таму има проблем? Зависи од тоа што ќе видиме во наудита. Што ќе произлезе од информациите кои што ни ги има доставени, кои што дополнително би требало да ни ги достави. Врз основа на тие информации ќе постапиме понатака. Значи, сакам да кажам дека до дописите кои што доаѓаат до нас, поднесоците од граѓани, од институции кои што реагираат на одредени сегменти, во еден дел се однесуваат и нас ни помагаат да утврдиме одредени слабости во системот и да предлагаме решенија како тие да се надминат. А во другиот дел, ако утврдиме дека станува збор за сериозни науди, да ги проследиме до институциите кои што се надлежни да постапат согласно укажувањата и потоа го следиме прогресот во тие институции за барањата. Имаме прилично повратен добар однос. Дури да замине Милевски, не значи дека вие нема да одите со иницијатива до некои од другите институции за кои што ќе процените дека може би е надлежна да постапува понатаму во овој случај. Затоа што неспорна е одговорноста, неговата одговорност во тој период додека бил начело на министерството. И без разлика што нема да биде понатака, таа одговорност во тој период за носењето на тие одлуки сепак стои. За сам крај, бидејќи етичкиот кодекс е кај вас практично спроведувањето, гледате простор за ваше постапување во овој случај што ВМРО-ДПМН го отвори за премиерот? Не. Да бидам искрена, не. Зошто? Затоа што етичкиот кодекс е врзан во оној дел, е врзан за еден дел за актуелното постапување. На тоа мислите дека е врзан за актуелниот мандат? Да, за актуелниот мандат. И за тоа како одлуките кои што ги носи, дали ги носи во согласност со етичкиот кодекс и дали настапува и се однесува со интегритет. Затоа не мислам дека е врзано за етичкиот кодекс и дека е прекршен. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степени. Благодарам за поканата. Останете со нас, по паузата е саботажата. Иако далеку помлади, жанровски различни, но сепак во некоја слична улога, македонските сталтери Валдорф надолжно и попречно прават вивисекција и ги коментираат, секој според политичкиот вкус, не само македонските, туку и случувањата на светската политичка сцена. Кај едниот дипломатското искуство во една од земјите на БРИКС можеби е причина за малку поинаква емоција кон британската круна.
Велика Британија цел свет 3 века го крадеше. Британија го пелјушила цел свет тогаш, вклучително и Македонија. Што да жалам кралицата се треба. Не треба да ја жалиш. Па неќу да ја жалам. Не, ти очигледно идеш со Хезбола ку кафе, а не го збориш ова. Без оглед на начинот на кој се избира друштвото за кафеа, но очигледни се проблемите во комуникацијата, па таа делува не баре онаа меѓу Пипен и Кукоч. Особено кога двајца политиколози ке се фатат во костет за улогата на својот професор, а едниот од нив на масата ке испорача барање за репарации. Ало, дечко, Турција крадела од тебе, Не крадела. ти покорно, председателот на кој му беше ти, на кој му беше советник, еден од најпокорните председатели кон Турција. Не е во историја. не. Покорен. Се види. Покорен. Све живот за Турција направи. Не е точно. Еднаш да каже Турција ни го зема ова, сакаме да ни го врати. Па што Ова е е вратило? воток, Што зема ништо ова? нема врати. Како бе ништо нема врати? Милиони бе, 200 години, по 10% данок. Наш 11 милиарди БДП, 10% е милиарди, 200 години тоа се 200 милиарди што треба да ни ги даде. И вратени се. Математиката, па и таа со арапски бројки е тешка, сумите се крупни. Исто и со употребените зборови, ама нивната големина полесно се модифицира, оти со начинот на кој се прави некоја споредба, ставајќи карактерните особености во контекст на политичката димензија. Начисто се губи обидот за нечија хиперболизација. Не, види се, Киро Глигоров, нас не е кемал Ататурк во земјава. Не е така. И се Но Ататурк Ататурк бил пијаница и умрел од цироза, па денес го слават во Турција. Не, Бил коцкаришта и бил човек кој правил многу глупости. Расклатената конверзација добива специфика на непомирливост со типот на Сајмон и Гарфанкел кога се менуваат темите за врските на современата македонска држава и незините релации со кемализмот, неоосманизмот, путинизмот, кастровизмот или неоколониализмот. Во периодот кога се бара штедење, на големо се расфрлаат зборови. И ја гледам онаа несреќа Билјана Ванковска, зборува против кралицата, тамо толкави пасуси пишува на Фејсбук и така натаму толкави статуси. Керката на Билјана Ванковска живее у Канада. Ама принципот на твоето живење, децата нека идат у школу у Куба бе, у Венецуела, зашо внуците да ја учат во Канада? Неизоставни се и локалните игранки, но таму очигледно се појавува некоја виша сила која ги средува односите. Па се заигрува на истиот такт и се делува спонтано и едноставно, како на сцената да се Фред и Джинджер. Никола Димитров подолго време се најавува дека ќе формира партија, а јас и подолго време го бараме вториот член во таа партија. Па не големата дилема околу најавената партија Никола Димитров е таа, кој е вториот член на таа партија. А уште една работа, тој ја изгуби аурата на, ако можам така да го наречам, принцот на ВМРО. И на крајот, покрај сите кралски семејства, се наоѓа време да се каже збори за понекое политичко палјачо, кој изгледа не било инструмент на власта, туку обрат. Константно од кој е Мицкоски на таа функција, он константно некој го напаѓа него. Некој бара негова смена се. На страна што станува збор за крајно неозбилни ликови, некојаш дури јас сомневам дека самиот си ги пушта Христијан Мицкоски за да си ја зајакне позицијата. Кога ќе ги видиш од прв до последен, нема еден озбилен човек таму. Кога навистина ќе се свртиш, не само таму, туку и пошироко, од прв до последен, изгледа нема ниту еден сериозен. Освен ако некој самите не ги прави такви, за да си ја зајакне својата позиција. Саботажата, интервјуто со вице-премиерката Грковска, кој што имавте можност да го видите претходно, се достапни и на веб страницата 360stepeni.mk и на нашите акаунти на социјалните мрежи. Ви благодарам што бевте со 360 степени. Се гледаме повторно в понеделник од 22. Пријатно!